Здраво, деца! Денес ќе научиме како да најдеме книги во најблиската библиотека, користејќи ја платформата Кобис. Кобис е посебна интернет страница која ви помага да пребарате книги и да дознаете дали се достапни во вашата библиотека. Најпрво, отворете го вашиот интернет прелистувач и во него напишете Кобис. Ќе се појави линкот до официјалната веб страница. Кликнете на линкот и ќе се најдете на почетната страница на Кобис. Кога ќе се најдете на почетната страница, побарајте го копчето кое пишува Пребарување. Ова копче ќе ве однесе до делот каде што ќе можете да барате книги по наслов, автор или тематика. Во полето за пребарување внесете го насловот на книгата која сакате да ја најдете или името на авторот. На пример, ако сакате да ја најдете книгата Касни порасни, едноставно напишете го насловот и притиснете Ентер на вашата тастатура. Кога ќе се појават резултатите од пребарувањето, ќе видите список на книги. Прегледајте го списокот и кликнете на насловот на книгата која најмногу ви се допаѓа. Ќе се отвори страница со повеќе информации за таа книга, како на пример каде можете да ја најдете, во која библиотека е достапна. Во информациите за книгите, ќе видите дали таа е достапна во библиотеката која на вас ви треба. Ќе биде напишано дали книгата е на полицата или е позајмена. Ако е достапна, запомнете го името на библиотеката и одете таму. Откако ќе дознаете во која библиотека се наоѓа книгата, посетете ја таа библиотека. Побарајте ја книгата на полицата или прашајте го библиотекарот да ви помогне. Честитки, тоа е се. Сега сте подготвени да го користите Кобис за да најдете и изнајмите книги од вашата библиотека. Среќно пребарување и уживајте во читањето.